Одсекот за превенција при СВР Штип со превентивно-едукативна активност на наплатна станица Кадрифаково ја стартуваше кампањата „Вози безбедно, стигни сигурно“. Активноста ја спроведоа полициски службеници од полициската станица за безбедност на патниот сообраќај при СВР Штип и при тоа на возачите им беа делени летоци со корисни совети за возачите. Кампањата има за цел да ги потсети возачите дека од 15 ноември до 15 март е задолжително поседување и носење на зимската опрема во возилата, како и да ги едуцира возачите за правилно користење на опремата. Затоа СВР Штип и Одсекот за превенција апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги следат следниве препораки. Следете ги информациите за временските услови на патиштата. Прилагодете го возењето според условите на патот. Почитувајте ги сообраќајните правила и прописи и патната сигнализација. Носете зимска опрема во возилото и користете ја соодветно. Направете проверка на возилото. Одржувајте безбедно растојание меѓу возилата. Избегнувајте нагло сопирање и нагло намалување или зголемување на брзината на возилото. Апелираат од СВР Штип. За возачите кои ќе останат глуви на апелите и нема да ги почитуваат зимските стандарди за возилата, предвидени се казни. На прекршителите на овој член од законот им се изрекува прекршочен платен налог со глоба во износ од 45 евра во денарска противвредност.